Југоистокот мирен на синоќешниот полициски час. Само еден жител од Гевгелија го прекршил и бил казнет од страна на полициски службеници, а според законските одредби ќе следува и соодветна казна. Струмица која важеше за град со најмногу недисциплинирани граѓани, во просек по 20 лица, не го почитува ланскиот полициски час. Синоќа полициските службеници не регистрирале ниту еден прекршител. Ограничувањето на движење на граѓаните, односно полицискиот час кој беше воведен поради состојбата со коронавирусот, ќе трае до 22 март. За прекршување на ваквата мерка е предвидена и парична казна или затвор до една година за физички лица и парична казна до 30 милиони денари за правните лица. Струмица по однос на новорегистрирани пациенти позитивни на ковид-19 оди во нагорна линија, а во последниот извештај од Министерството за здравство се регистрирани нови 22 лица и активни 184.